Then. Knock. Then. Knock. Погледнете колку се уште исправна во нашето столетие. Колку добро се држи омразата. Колку лесно ги совладува високите пречки. Колку е лесно за неа тоа. Скокни, зграпчи. Религија, не религија, само да се клекне на стартот. Татковина, не татковина, само да се откине во трка. Омраза. Омраза. И праведноста на почетокот не е лоша, потоа веќе јури сама. Дали треба да се зборува колку песни составила? Колку страници од историјата нумерирала? Колку килими од луѓе распослала? На колку плоштади? На колку стадиони? Омразата. Омраза. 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 Да не се залажуваме, умее да создаде убавина. Прекрасни се незините пожари во црните ноги. Великолепни се облаците од експлозии во пресна зора. Мајстора на контрастот меѓу татнежот и тишината. Меѓу црвената крв и белиот снег. Омразата, вела дека е слепа. Слепа. Има бистри очи на снајперист и смело гледа во иднината. Само таа. Омразата.